Студеното време го замрзна откупот на тутунот во Струмичко. Пред ладниот бран дневно се откупувале и до 2 до 3 тона. Сега, кога температурите спаднаа под нулата, откупувачите неделно преземале 1 до 2 тона. Просечната откупна цена по килограм во Струмичко е 200 денари, а на ниво на Македонија 210, велат од Здруженијата на тутунопроизводители. До сега во регионов предадени се околу 1.500.000 килограми тутун, а според проценките, родот на струмичкото поле треба да тежи уште 300.000 килограми повеќе. Од Министерството велат дека откупните цени се стабилни. Стабилни откупни цени кои што се близу до цените од претходната година, кога се постигна највисоката откупна цена на тутунот од 217 денари. Денеска просечната откупна цена е околу 210 денари и се откупени над 15 милиони килограми тутун од 29 милиони, колку што е максималната количина која што се очекува на откуп оваа година од страна на девет откупни претпријатија. Државниот инспекторат за земјоделство во претходниот период внимателно ја следеше постапката и во делот на откупните регистрирани претпријатија, обезбедувањето на целокупната документација, и мене ме радува што 94% од вкупно откупениот тутун веќе е исплатен кон тутунопроизводителите, и за што лично и денес можевме да се увериме. Тоа се околу 50 милиони евра кои што веќе се исплатени од страна на откупувачите кон тутунопроизводителите за целокупниот откупен тутун од оваа година. Очекуваме непречен откуп до крајот, исплаќање на целокупната откупена количина. Според министерот Николовски, новиот закон за тутун кој влегува во собраниска процедура треба да помогне за развој на производството на оваа индустриска култура. Укинување на евидентните листови, непосредно договарање со откупувачите се дел од барањата кои, според Николовски, ги инкорпорирале во законскиот текст. Тутунот во Македонија годишно носи околу 100 милиони евра, а од него живеат над 33.000 тутунопроизводители.